Јана, тоа е името на првото бебе кое беше покрстено во манастирот Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка. Таа е најмалото од трите деца на Тихомир и Даниела Ановски, кои две крштевки направиле во Тетово, а третата решиле да се одржи токму на Шапка. Ова е моето трите внуче, првите две внучиња беа крштени во Тетово, зашто решивме, мислам дека идејата е прекрасна да имаме крштевање на овој манастирски комплекс кој е озобновен и меѓу првите крштевања да биде и нашите внучиња, бидејќи самата природа, самото место, па и за нас тетовци многу значи да имаме тука крштевање. Чинот на крштевањето го изврши архиерејскиот наместник прота Мирко Станковски. Ги повика верниците, не само од Тетовско, туку и од целата земја, децата да ги покрстуваат и во овој манастир. За нас, на Светица Македонска православна црква, и за Мацуйското натазово присетнаво учето турест на Попова Шапка, голема радост и веселба што е денеска. За прв пат веќе имаме учество, значи крштање на едно девојче по име Јана. Се надаваме дека истата традиција ќе се продолжи понатаму, се надеваме со Господа Бога да поукам се на македонски да може присутствува на ваквите убави свечености тука на Попова Шапка. 5 јануари и 3 јуни се датумите кога и на Попова Шапка се чествува Свети Наум Охридски Чудотворец. Желба на верниците е покрај таа традиција во традиција да прераснат и крштевките во овој манастирски комплекс. Првата крштевка се одржува две децении по изградбата на манастирот. Камен темелник е поставен во 1993 година, а осветен е неколку години подоцна. До сега тука се крштевале само неколку повозрасни луѓе.